Производството на тутун во регионот е доведено во прашање поради големо незадоволство на тутунарите. Нивната сметка на крајот од сезоната покажала голем минус, па културата која е традиционално присутна на овие простори повеќе не е исплатлива за производство, тврдат и тие. Едноставно, тутунопроизводството е веќе неисплатлива култура и сме доведени во ситуација да работиме, значи, едноставно да не можеме да ги покриеме основните производни трошоци, односно работиме со загуба. Значи, во моментот имаме, значи, драстично поскапување на репроматеријалите, кои се движат дури и до процент од преку 300%, што драстично го зголемува, значи, производството, а цените години наназад се непроменети. Освен од цените, тутунопроизводителите се незадоволни и од односот, па бараат итни измени во Законот за тутунарство и промени на релациите производители-откупувачи. За тутун, моментално законско решение, значи, тутунските претпријатија се доведени во монополистичка позиција, додека производители се доведени во подредена позиција, што значи едноставно се ставени земи или остави, значи во некоја позиција да едноставно се уценувани и тоа мора да се промени. Ако бидеме партнери, треба да бидеме стварно партнери, значи, и да го поделиме заедно и трошокот и добивката. Односно, да имаме некоја перспектива заедничка. Значи, треба заеднички решенија да се бараат. Тутунарското незадоволство се провлекува со децении, но тие особено се гласни последниве две години, кога во неколку наврати излегуваа на протести и блокади. Во државата со производство на тутун се занимаваат околу 120.000 семејства, а годишно од извоз на тутун се остваруваат околу 150 милиони евра. Годинава се произведени 22.000 тони тутун, а досега се откупени 16.500 тони по просечна цена од 197 денари за килограм. Како поддршка за тутунарите, од ковид програмата се издвоени 5 милиони евра, а годишните субвенции за тутун се во висина од 80 денари за килограм прва класа, 70 за втора и 60 за трета класа.